Од основното јавно обвинителство до основниот суд Скопје 1, по година и половина стигна обвинителен акт за случајот Јагула, во кој главен актер е поранишниот градоначалник на Охрид Александар Петревски. За ова денеска преку соопштение до медиумите информираше основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, се товари за злоупотреба на службената положба и овластување и кривично дело примање подкуп. Освен за Петревски, обвинителен акт злоупотреба на службената положба и овластување како помагач стигна и за ГС. Во ноември 2014 година основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција донесе наредба за спроведување на истражна постапка против 16 лица, меѓу кои за 5 државни службеници и вработени во општина Охрид и 5 управители на трговски друштва. Осомничените се товареа дека во периодот од 2006 до 2013 година при вршење на јавни набавки за потребите на општина Охрид сторила кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување и други кривични дела со што за други правни лица прибавила имот на корист од околу 113 милиони денари, а на штета на општината, стои во соопштението од основното јавно обвинителство. Обвинителството информира и дека минатиот месец склучило предлог спогодби со обвинетите БК, СК, ЗШ, СС и ЈЛ. Обвинетите како помагачи врз основа на предлог спогодба се правосилно осудени со присуди за едно продолжено кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување. За останатите 9 лица донесена е наредба за запирање на постапката. Петревски со 15 теми на негови соработници пред повеќе од една година добија кривични пријави поради сомнение дека цели 6 години правеле криминал при јавни набавки, переле пари, примале подкуп, фалсификувале и уништувале деловни книги. Со сите овие дела ја оштетиле општина Охрид за околу 2 милиони евра.